Веќе неколку недели се шпекулира за можно вклучување на Алијансата за албанците во владата, но се уште без конкретна понуда до оваа партија. Вршителот на должноста претседател на Алијанса за албанците Арбен Таравари синоќе во Клик Плус уште еднаш го повтори ставот дека до Алијанса за албанците не стигнала таква понуда. Оферт дичка нук капасекем. Е кам тен пара дутријавос да ја важдон тие таштуј. А сикур ме пас унегам тен се штур. Тоа да што е мендој се на тој се ка оферт пер хуриен ќе вери. Он мендој се нук дуат тие ексклузивитети нинери уче вендосен, а дуат а пос дуат. Në që ofsem pyt një mu personalisht, kam dilemat e mija, të cilët nuk mendoj son të ti shprej këtu, sepse është pun shumë serioze të cilën duhet të trajtojnë organet partijake, prandaj edhe egzistojnë organet partijake për momentin. Gi prashav me partnerit od Vladinata koalicija, dali kja prečeka at Alijansa za Albancite vo Vladini od kabinet, od duji su odgovor. Политичките околности како што се уставните измени, почетокот на разговорите со Европската унија и големите обврски кои произлегуваат од овие разговори во насока на големата реформа што се наметнува, енергетската и економската криза, навистина наметнуваат поголема координација меѓу политичките сили, но дали тоа ќе резултира со каква било конкретна и формална и институционална соработка, секако дека ќе треба да се разговара на сите нивоа и не можеме да преидуцираме во овој момент. Од алтернатива на Гаши немаат проблем. Тие велат дека Алијанса за албанците може да одигра важна улога во зајакнувањето на оваа влада и проевропската агенда на земјата. Не веруваме дека Алијанса за албанците сака да влезе во владата, тоа е затоа што вклучувањето на алтернатива во владата го нарекува первезност, но ако тоа го надмина и сакаат да и помогнат на оваа проевропска влада, ние како и секогаш сме велеле, можеме да бидеме само сојузници и соработници. Дури премиерот Димитар Ковачевски прашан во Клик Плюс дали е можно Алијанса за албанците да влезе во коалиција. Ковачевски рече дека конкретно не разговарале за такво нешто. Не сме разговарале конкретно за такво нешто, морам да ви кажам. Отворени сте за таква опција? Меѓутоа, секоја подршка, која што е за подршка на европскиот пат на државата, која што е за подршка на носење на мерки за справување со енергетската, со економската криза и со справување со сите овие предизвици со кои што се наоѓа државата, а сепак да чекори на својот европски пат, сметам дека е подршка која што треба да се разговара и која што треба да се поздрави. Премиерот постојано го повторува ставот дека парламентарното мнозинство и владата се стабилни.